Na moje zadovoljstvo, na telefonska linija treba da imam pijanistkata i nastavnik po piano Dunja Ivanova. Dobro jutro. Dobro jutro, Kristina. Kako se spravuvate so izolacijata i kako ova vlije na vaša ta inspiracija? Da li vreme to pominato vo četiri zida, može bi vi ostava poveke prostor i vreme za tvorenje ili sepak postojat nekoj frustraciji od zatvorenosta što se odnesova do inspiracijata? Pa dobro, ova navistina je jedna nova sostojba za site nas. I onije koji se bavat so nekakva forma na izraznost, a osobeno so izvedувачка umetnost, знаат кој е тој порив да се настапува, да се комуницира со публиката. Јас во моментов немам можност да ги допрам штиците на концертните сцени, но тоа не значи дека каналите за пренесување на мојата експресија се прекинати, баш напротив. Ова е момент кога мислам дека сите ние треба малку подлабоко да нурнеме токму во уметноста, затоа што една од нејзините функции е самоспознавање, лек оптимизам, пронаоѓање на некои скриени емоции, така што и технологијата како еден најсофистициран начин за комуникација ни дозволува уметноста во четири зида сега да ја споделиме со публиката. Вие споделивте едно видео, парче музика, но ако можев добро да забележам, е снимено на вашата тераса. Да. Да, тој ден врнеше снег и мене снегот навистина ме подсетува на детството и некако ги пресликува тие емоции. И импулсивно изреагирав, го извадив пијаното на тераса и решив да снимам едно кратко видео кое во неможност во концертна сала да го споделам со публиката, да го постирам на социјалните мрежи и на тој начин да еве допрам до слушателите и навистина ми е драго што има голем одзив и многу луѓе ми напишаа дека ете тие 60 на секунди навистина им го разубавале денот. Ќе го пуштиме и ние кон крајот на овој разговор. Ето баш ми и нашиот ден да се разубави малку во помеѓу овие лоши вести поврзани со коронавирусот. Сакам да ве прашам, бидејќи она што е најинтересно за вас како уметник, поточно како пианист кој се занимава нели со класична музика, е што правите концерти на невообичаени места за класична музика. Тука ќе ги споменам Плоштадот, паркот Ибни Пајко, археолошкиот локалитет Врбијанска, да. Чука и друго. Од каде е идејата? Повеќе се работи за една потреба да се излезе надвор од тој еден шаблон, одреден концепт кој музиката единствено ја сместува во рамките на некакво формално следење на концертите, што подразбира обезбеден концертен простор, соодветен начин на облекување, следење на одредена програма. Сепак, мојата цел е музиката да екзистира само заради самата музика. Односно, да ги привлечам слушателите на нестандардни локации и да им покажам дека за музиката не се потребни строго определени услови за истата да допре до нив. Напротив, дека таа екзистира надвор од секакво време и простор. И токму со презентирање на моите концерти на вакви нестандардни локации, покажав и привлеков навистина интерес кај луѓе што до сега воопшто не ја познаваат музиката со која јас се занимавам. Тоа е еден минимализам и пост-минимализам. И верувам дека инспирирав и други уметници да го сторат истото. Што е следно, предпоставувам се во овој период сите планови стагнираат, но сигурно подготвувате нешто по ова криза, како што веќе и кажавте, верувам дека ќе заврши оваа криза со поголема инспирација, така што на што размислувате, што следно ќе можат вашите обожаватели да слушнат? Да, значи јас веќе изминативе месеци ги посветив и абсорбирам содржински, сум посветена кон музиката на исклучителниот германски композитор Макс Рихтер. И искрено се надевам дека во ова ситуација во која сега се наоѓаме, некако беше неизбежна, затоа што живењето, трката по материјалното достигне на точка на вриење. И јас верувам дека сето ова набрзо ќе заврши со најможна минимална штета и дека ќе пристапиме кон еден поинаков свет, кога токму та конзументски начин на однесување ќе го замениме повеќе со уметност,
со комуникација со природата и конечно таа една девиза дека помалку е повеќе ќе добие смисла. Така што јас веднаш штом се создадат услови, Макс Рихтер ќе го презентирам пред мојата публика. Дуња Иванова, ве благодарам што ни го разубавив това утро со малку позитивна уметничка мисла. Се надевам дека ќе ве видиме во ова студио откако ќе заврши целиот овој хаос со корона кризата, а секако и со нетрпение очекуваме да слушнеме што е она што следи понатаму, а сега ќе го слушнеме и ова мало парче кое што го одсвиревте на тераса, како што велите, во денови на инспирација кога и снегот можеби не инспирира сите. Ви благодарам многу, Кристина, и се гледаме во поубави денови. Така е, ви благодарам и аз вас. Поздрав. Поздрав. Сега правиме краток пресек, токму со ова видео, а потоа продолжуваме понатаму со мојот следен соговорник.